Жители и сопственици на дуќани кои живеат и работат во непосредна близина на летната сцена кај Центарот за култура Бели мугри во Кочани поднеле петиција до градоначалникот на општина Кочани Ратко Димитровски, со која бараат итна дислокација на неодамна поставениот јавен тоалет. Според мене, ова е нормална, очекувана реакција, заради тоа што знаеме дека се работи за еден објект кој што никој не го сака во негова близина, меѓутоа сепак треба да имаме разбирање како граѓани дека повеќето од граѓаните се наоѓаме на тие места и оваа потреба е потреба која што мора да, односно мора некаде да се постави таков објект. Очекувам дека и овие граѓани кои што ја имаат таа забелешка ќе го разберат тоа и нема да дозволат да овој објект се затвори или овој објект го ставиме надвор од употреба. Доколку јавниот тоалет не биде дислоциран, тие правдата ќе ја бараат кај правните органи, бидејќи ваков вид на објект не бил вцртан во урбанистичкиот